Вечерва на градската плажа Камени мост ќе се одржи трета година поред еко-концертот Sound of Green. Мотото на настанот е «Само заедно ќе го чистиме Скопје од пластика, а ќе го извалкаме со добра музика». Се наоѓаме токму на плажата Камени мост, каде што вечерва ќе се одржи еко-концертот организиран од Пакомак. А тука сум со Филип Ивановски, еден од организаторите. Здраво Филип, како сте? Здраво, добро. Еве, во очекување на вечерашниот концерт, се надевам дека добро ќе помине и полни сме со ентузијазам околу него. Очекуваме да биде полно. Пред да преминеме на вечерашниот концерт, дали може да ни кажете збор два за Пакомак? Пакомак е непрофитна компанија која чија главна цел е зголемување на свеста кај граѓаните за потребата од рециклирање на амбалажниот отпад и одвоено селектирање пред се на амбалажниот отпад за да може да се спроведе подоцна рециклирањето. Имате многу интересен пристап, присутни сте на Пиво Фест, присутни бевте исто така на Скопје Фешен Викенд, присутни бевте и убаво не освеживте со лимунади на Прав до Врв на Водно. Кажете ни, која е целта во вашето приклучување во овакви активности? Па една од нашите основни цели во работењето е подигање на јавната свест кај граѓаните за да го селектираат одвоено амбалажниот отпад од останатиот отпад и потоа ние да овозможиме тој отпад да се рециклира. И бидејќи тоа нема целни групи, значи од најмала возраст па до највозрасните тоа може да го прават. Ние сме фокусирани, односно сегде на сите настани каде што наоѓаме интерес кај организаторите за наше присуство, тоа го правиме. Така беше и со Fashion Week, така беше и со Прв до Врв, така и со овој концерт, значи со Пасфор продукција имаме договор за да бидеме еколошки партнер на сите настани. Покрај вклучувањето во разни културни и забавни настани, Пакомак и преку споделување на интересни еко идеи на социјалните мрежи, се обидува да ги потикне луѓето да размислуваат какво се богатство се крие во отпадот. Убаво е кога се едуцираат луѓето и кога сето тоа е на забавен начин. Бидејќи ова е трети еко-концерт, дали може да ни кажете нешто повеќе околу предходните два? Па, предходните два концерти беа во градски парк, во клубот Хавана, и имавме над 1200-300 посетители и се покажа дека тој простор е премал за младите луѓе кои сакаат да се забавуваат и при тоа да го селектираат амбалажниот отпад. Така да се решивме овој пат со концертот да биде овдека, на овој простор. Мислиме дека и по-примамлив, повеќе луѓе може да дојдат, така да веруваме дека вечерва ќе се оправда нашите очекувања. Значи локацијата е градската плажа Камени мост, терминот е 21 часот. Така е, 21 часот. А влезниците? Влезниците, доволно е секој што ќе донесе три празни пластични шишиња, ќе добие влезница за овој концерт, така да веруваме дека тоа е повеќе од примамливо за оние љубители на суперхикс, на паркети, на гоце да сознаци. Мислиме дека навистина ќе се наполни вечерва градската плажа. Што може да очекуваат вечера посетителите покрај задолжителната добра забава? Па, ние веруваме дека ќе има навистина добра забава вечерва и дека покрај забавата, значи ќе придонесеме и ќе ги подобриме или ќе ги зајакнеме еколошките навики кај луѓето кои ќе дојдат вечерва тука. Значи, освен што ќе го изчистиме Скопје од пластична амбалажа, веруваме дека навистина добро ќе го извалкаме со добра музика вечерва. Вечерашниот концерт ќе биде одличен спој на музика, забава и грижа за животната средина. Па повелете, драги гледачи, на вечерашниот еко-концерт со Суперхикс, паркети и диџеј Гоце. И секако, немојте да ги заборавите вашите влезници.